Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, на сите граѓани им го честитам денешниов ден, денот на Народното востание, ден на кој секогаш треба да сме горди, затоа што во клучен историски момент сме застанале на вистинската страна на историјата. Ден кога нашата борба за ослободување, самобитност и државност нераскинливо се поврза со борбата против фашизмот и стана дел од големата победа на таа погубна идеологија во Втората светска војна. Многу е важно тоа чувство и мудрост за вистинска определба да го задржиме и во овие тешки кризни времиња со кои се соочува целиот свет. Времиња кои ни покажуваат дека борбата за мир, слобода и напредок продолжува и дека е таа должност на секоја генерација. Бројните животи дадени во антифашистичката и народноослободителната војна, оние млади борци кои со верба, срце и највисоки идеали се вградија во нашата слободарска историја, треба да бидат наша вечна инспирација и мотив да истраеме во денешните битки за подобро утре. Да не потклетнеме пред предизвиците со кои се соочуваме и обединети и храбро, во интерес на перспективната иднина на нашите граѓани, да ги носиме вистинските одлуки како и секогаш до сега. И затоа, додека изразуваме нашата вечна благодарност кон оние поради кои денеска живееме во своја слободна и независна држава, треба да сме свесни и за својата обврска да го зачуваме постигнатото и да го надградиме со нови постигнувања и подалечни дострели кои значат напредок и развој за сите наши граѓани и идни генерации. Благодарам.